Не би се согласил со тоа. На многу срби сме биле заедно. Бехме, ми се чини, во повеќе земји. Сега не се сеќа, можам листа цела да ви испратам каде сме. Не, мислам, тоа се... Јас не го знам тие детали од тоа, би требало да проверите со Обштината Центар. Не сум целосно во текстот тоа, мислам дека тоа беше некаков културен споменик преходно. Ја ченджа ми функционале, кој нјерзит муслимантат е, и кај облиги имете тој рефетаре на джами. Де пара не сум целосно во тек и не можам да ви одговорам на тоа прашање. Не сум целосно во тек, на вистина би импровизирал ако ви одговорам. Не знам точно како и што било. Не знам дали бил најмногу оштетен, многу места беа оштетени во конфликтот во 2001 година. Не мислам дека е до толку голем како што се напумпува во јавноста. Колко е, знае, имате некој? Точно немам некоја бројка. Не знам зашто е тоа така. Значи, немам некој специфичен одговор, затоа што тоа не е осмислено така. Не сум во текстот, тоа прв пат слушам. Јас исто зовам, дознав од пратеник од Македули дека Сашо Акимовски ќе бил директор на КЕС Мавроп, до сега не се слушна таква работа. И па затоа ние на ова тереджа државата, премиерот на државата се прв пат слуша. За секој криминал во државата, вие прв пат слушате се.